Интересно и возбудливо станува првенството во Третата фудбалска лига Група Исток. По две одиграни кола, особено помошни атрактивните и пред се ефикасни натпревари. Беа постигнати голем број на голови, од кои некои вистински евроголови, што доведува до заклучок дека на Истокот виреат некои талентирани и надарени фудбалски дечки кои слободно можат да зачукаат на вратите на пореномирани прволигашки екипи. И натпреварите од третото коло носат своја неизвестност, поради што привлекува внимание кај фудбалската јавност. Лидерот на табелата Китгово Пехчево ја пречекува секогаш респектабилната екипа на Брегалница Голак од Делчево и нивните комшиски дуели се секогаш интересни и до крај неизвестни. Китго на хартија е фаворит, но треба да се одигра претпазливо и внимателно, бидејќи топката е тркалеста и можни се и непредвидливи работи. Интересно ќе биде и во Пробиштип, каде што ќе се сретнат Рудар 1947 и Новајлијата во Лигата Кежовица, која има извонредно млада и талентирана екипа. Во Свети Николе тимот на Овчеполе предвидува лесна победа против Зрнок од Зрновци, додека голем интерес владее и до крај неизвестно ќе биде во Виница, каде што домаќинот Слога 1934 за противник го има жилавиот тим на Малеш од Берово. Еве ги комплетните двојки за ова трето првенствено коло. Китго Пехчево, Брегалница Голак, Рудар 1947 Кежовица, Овчеполе Зрновка и Слога 1934 Малеш. Натпреварите ќе се одиграат во недела, 24 септември, со почеток во 15 часот и 30 минути, освен средбата во Пробиштип, која ќе започне во 14 часот.